Тоа што јас и сите мои партиски другарки и другари го работиме интензивно во изминатите месеци е враќање на довербата на нашите гласачи, на нашите симпатизери и може да кажам дека имаме одличен фидбек. Значи има значено подобрување на атмосферата внатре во општинските партиски организации, тука во Скопје во централата, вратен ентузијазмот, ни пристапуваат многу наши членови кои што не гласале, останаа дома или па гласале за друг политички субјект. Така да, иако тој процес не е лесен и е тежок и зема време, сметам дека патот на консолидација е дефинитивно почнат. Ние имаме комуникација со граѓаните практично секојдневно. И јас лично, и представници на партиничката група во рамките на своите места на живење, од изборните единици каде што се избрани, и представници на општинските организации. Дозволете да соопштам и дека за 24. ноември е закажен Конгресот на Социјалдемократскиот сојуз, на кој што ќе се избере новиот централен одбор, од кој што ќе произлезе и новиот извршен одбор, и целокупното партиско раководство, пошто сите овие активности ќе се силно амплифицираат.